стари цевки, чести дефекти, неисправни водомери, криви приклучоци. Земјава станува рекордер во загубите на вода. Јавните предпријатија бараат, потрошувачите да штедат, а повеќе од половина од произведеното не стигнува до нив. Процентот на неприходувана вода достигна алармантни 63%. Во разбистри се за системот што е како буре со дупки. Ги анализираме причините, последиците и можните решенија. Проверуваме на терен, бараме одговори. Гледајте, разбистри се!